Општествено одговорните компании стануваат сѐ побројни во изминатиот период. Според статистиката, во изминатите 11 години, 180 македонски претпријатија пријавиле 580 општествено одговорни практики, со кои ја покажале својата посветеност кон подобрување на нивното влијание врз општеството и животната средина. Деловната заедница во Македонија станува комплетно свесна дека секоја водечка компанија треба да биде општествено одговорна. Една од општествено одговорните компании е компанијата Здравје Радово, која во општина Бутел пред новогодишните празници направи донација на 300 детски јакни, пакети со прехрамбени производи за семејства од социјално ранливата категорија и пакети со јогурчиња за сите ученици во основните училишта на територија на општина Бутел. По тој повод, градоначалникот на општина Бутел, Велимир Смилевски, оствари средба со претставници од компанијата, а на средбата градоначалникот им додели благодарници на претставниците од Здравје Радово за предновогодишната донација и несебичниот ангажман за реализирање на истата. Воедно сум благодарен на ваквите донации, се надевам во наредната година ќе имаме повеќе можности да усреќиме повеќе фамилии. Градоначалникот Смилевски ја истакна важноста на општествената одговорност на бизнис секторот во поглед на хуманоста кон социјално ранливите категории на семејства и изрази надеж дека и во иднина ќе продолжат заедничките соработки од ваков карактер.